Дали оптимизмот на Зоран Заев и македонската влада за брзо решавање на спорот за името влијат за оптимизам и кај грчката страна? Преговорите се уште не се официјално почнати и месецов се очекува предлогот посредникот Метју Нимиц. Но македонската тактика да се затоплуваат односите, да се најавуваат отстапки на прашањата за кои Грција обвинува за иредентизам, како да отвараат една позитивна клима кај двете страни. Паралелите се некогаш изнасилени, но по новогодишната посета на Заев на градоначалникот на Солун Бутарис и интервјуто за грчките медиуми, каде најави дека Македонија нема црвени линии, со доза на оптимизам се огласи и грчкиот премиер Алексис Ципрас. Оптимист сум дека можеме ефикасно и одговорно да управуваме со прашањето кое го наследивме од претходните влади. Се додека од другата страна, навистина постои желба да се направат чекори, останува да го видиме тоа. Верувам дека може да се направат чекори кон излез од безизлената ситуација. Во Македонија засега атмосферата во медиумите и меѓу граѓаните е мирна и сталожена. Во Грција пак, додека медиумите и властите очекуваат зборовите да се заменат со дела и владеачката коалиција седна на заедничка маса со цел да ги испеглаат односите, граѓаните во Северна Грција собираат подписи за резолуција и се подготвуваат за протести. На 21 јануари, граѓански здруженија се мобилизираат да испратат порака дека терминот Македонија не треба да биде вклучен како предлог за преговарање. Иако Ципрас и коалиционите партнери остануваат на своите различни позиции, односно, за Каменос е неприфатливо решението кое ќе го содржи терминот Македонија, портпаролот на владата Димитрис Дзанакопулос изјави дека Каменос, иако е против решение во кое ќе се содржи името Македонија, сепак има омек надстав доколку се постигне консензус. Коцијас го минимизираше несогласувањето и го потврди оптимизмот за решение. Господинот Каменос рече, не дека не се согласува со употребата на терминот Македонија, туку не се согласува со употреба на терминот Македонија на грчки јазик. Ова е многу важно. Коцијас додаде и дека Грција не планира референдум за евентуалниот компромис, нешто што се поклопува и како опција за Македонија, која во јавноста ја протна председателот на ДУИ Али Ахмети. Став што не е за подценување, земајќи во предвид дека ДУИ за прв пат се вклучени во преговорите, нешто што го потврдува и вчерашната посета на вице-премиерот Бујар Османи на Атина. И додека за нашата преговарачка позиција знаеме многу малку, од грчката страна добиваме нешто повеќе информации. Атина делува како омекната околу географската одредница и деновиве во јавноста се појавија епитети и придавки како можни решенија, меѓу кои предлогот Нова Македонија. Овие предлози се заведени и се предмет по кој ќе го направиме нашиот избор и како владен кабинет стигнавме до нашите опции во разговорите, што ќе ги имаме со официјалните лица од соседната земја. Повторувам, сложено име, едно за сите потреби. Паралела постои кај двете страни во однос на внатрешниот консензус со опозицијските партии, каде и македонска и грчката страна не ги кријат грешките на претходните влади. Македонија сака да се откаже од националистичките политики, иредентизмот и кичмитовите на Груевски, додека Коцијас отворено ја критикуваше хипокризијата на Нова демократија која бара оставка на владата, наведувајќи дека токму тие кои го создале проблемот и ја поделиле Грција околу Македонија, никогаш не успеале да пронајдат решение. Убеден сум дека ќе имаме мнозинство во парламентот. И знам дека на некој им пречи затоа што реков дека мнозинството ќе биде мнозинство на пратеници, а не мнозинство на партии. Нова демократија и сега како опозиција не сака тој проблем да биде решен. Но можеби најсилната паралела е во новиот балкански курс на земјите од регионот. Македонија по излез од 11 годишното владење и изолација на Груевски сака да се наметне како пример за земјите кои се уште аспирираат кон евроатлантските интеграции. Грција пак, особено по подпишување на македонско-бугарскиот договор за добрососедство, разбра дека не може да ризикува да остане изолирана сила во регионот, ниту пак да избегне собствената одговорност за регионалната стабилност. Станува збор за еден сериозен предизвик, економски, но и геополитички. Грција во економијата, но и во надворешната политика, треба да создава нова динамична физиономија на модерна држава која ги решава проблемите. Уверен сум дека е дојден часот да ги донесеме необходните одлуки со кои ќе ја оправдаме улогата на Грција како лидерска сила на Балканот, но и како столб на стабилност во проширокиот регион. Со други зборови, што поради новите генерации на политичари, што заради државните интереси, конечно постои надеж повеќето земји од регионот заеднички да тргнат по патот на европското помирување.